Почитуван колега, кажале од Министерство 30% авансно плаќање, тоа е европска пракса. Меѓутоа, 30% се намалени субвенциите, ви потенцирам, во Службен весник. Никој не отворивте да извадите во Службен весник програмата и да разгледаме. А тоа дека за зелена нафта ќе им биле покриени 100% трошоците, не е така. Има критериуми по проценка по колку ќе добијат сите. Знаете ли, почитуван колега, најголемиот дел од земјоделците по колку добиваат за зелена нафта? Имаме корисници кои добиваат по 700, 800, 1000, 2000 денари за така наречена зелена нафта. Знаете сега колку е ова? 5 литри нафта. А конкретно, ако сакате споредбено и компаративно, еве ќе ви кажам, за ореви и питом костен имате за хектар 3000 денари. Тоа значи 300 денари по декар или тоа значи 3 литри нафта за 1 декар. Толку одобрувате. Благодарам.